Монструозните дејанија врз животните кои ги прави кочанчанецот Николчо се повеќе го наметнуваат прашањето за формирање на полиција за заштита на животните. Граѓани и невладени здруженија веќе неколку месеци наназад со помош на социјалните мрежи собираат потписи за формирање на ваква единица, чија мисија би било обезбедување и осигурување на здравствени услови, безбедност и благосостојба на луѓето и животните во нашата заедница. Сега регуларната полиција ја врши предистражната постапка, но проблемот е во тоа што властите доволно сериозно не ги сваќаат ваквите пријави. То полицијата не е доволно обучена за да ги констатира сите действија што значат пачење и малтретирање на животни. И во многу случаи, дури не се нафаќаат да излезат на лице место, да направат увид, да констатираат фактичка состојба, кога се случи труење на животни, они кажат па добро улично куче. Нема никакво значење дали е улично или е домашно животно. Самиот чин на фрлање на отров на улица представува кривично дело предизвикување општа опасност. Формирањето на ваква полиција би можело да биде многу едноставна постапка. Доволно е само предлог од пратеник и да се покрене промена на законот, но и да се воведе ваква служба, појаснува Миленкова во телефонскиот разговор. Тоа може да биде и во рамките на постојното Министерство за внатрешни работи, да се формира само посебна служба која што би била едуцирана да ги препознае овие действија на мачење на животни и да знае како соодветно да реагира. Само тоа е потребно. Потребно е тие луѓе кои што ќе работат во таа служба да имаат соодветна едукација и да може многу полесно да ги констатираат фактичките состојби и да ги подведат под одредени кривични дела. Согласно кривичниот законник, доколку се утврди дека 36 годишниот Николчо ги злоставувал животните, му се заканува казна затворно само од 6 месеци. Во изминатата година бевме сведоци на неколку монструозни дејанија врз животни. Таков беше и случајот со волкот во Штипското село Таринци, а се почесто на онлайн огласите за продажба се продаваат волци, орли, па и диви свиња.